Животот, таа богата игра на човековиот дух, ни се открива во сета своја убавина и многуликост најмногу тогаш, кога сме во состојба да го примаме со сите сетива со кој човекот е надарен. Но како и секоја игра, и животот честопати прави неправедни потези, одземајќи им ги на многумина меѓу нас можностите за сестрено доживување и вклучување во него. Оваа репортажа зборува за сите оние онеправдани во играта, на кои им е одземена моќта на слухот и говорот, за оние што не можат да ги чујат птиците, што не можат да го чујат ветерот и патувањето на реките, за оние што имаат многу нешто топло, блиско и интимно да ни кажат и да ни се доверат, а не можат тоа да го сторат со едноставниот, лесен, секојдневен човечки говор. Ова е Заводот за рехабилитација и корекција на говорот во Битола, или, како што во насловот го нарековме, работилница за човечки говор. А може би повеќе од се, овие необични училници, овие скромни работни простори представуваат вистински траншеи, каде што човекот води интензивна, напорна, мачна и стрплива борба за да му помогне на човекот. Денес во Заводот во Битола се сместени околу 180 глувонеми деца од 7 до 14 годишна возраст, сите подеднакво жедни да можат еден ден на мајка си да ја речат мамо или својот близок пријател и познат да го викнат по име, да можат еден ден во средината каде што ќе ја најдат својата работа, каде што ќе екзистираат, барем со еден одреден фонд од зборови и поими да го остваруваат тој толку нужен, непосреден, драг допир преку говорот. Драги пријатели, веќе одамна се носам со мисла да ви напишам едно писмо, што може би требаше порано да го сторам. Мојата ќерка Милена Лечковиќ, кога беше на 2 годишна возраст, кој изгуби слухот по операцијата на средното десно уво. Лекарите ни соопштија дека станала глувонема. Како и секоја мајка не можев да се смирам со судбината. Кога ќерка ми Милена наполни 7 години, немав повеќе што да избирам. Се решив и, како што знаете и самите, поднесов молба до вашиот завод. Денес Милена се наоѓа веќе во 4-то одделение, а за целото време откако е кај вас, јас знам дека таа постига одлични резултати во учењето, а во говорот има совладано околу 90% зборови, што мене како мајка посебно ме возбудува. За успехот на својата Милена му заблагодарувам на целиот наставен кадар, на неговото пожртвувано залагање за да ги поврати овие наши дефектни деца во редовен живот. Ете, тоа сакав да ви го кажам со ова моje писмо и уште еднаш многу ви се заблагодарувам и другарски ве поздравувам. Поздравете ја и бакнете ја од мене, мојата ќерка Милена. Во Заводот за рехабилитација и корекција на говорот во Битола се почесто пристигнуваат нови деца, доколку, ако нивните родители немаат можност за тоа, се најдат заинтересирани фактори што ќе го издржуваат нивното учење и престој во овој завод. А оние ученици, што веќе го завршиле 8-годишното школување во Битола, денес се наоѓаат во Стопанското училиште за глувонеми во Скопје или пак на своји работни места во некоја конфекцијска фабрика, во некој графички завод, во некоја работилница за мебел, и насекаде каде што, според предходната преценка на управата на училиштето за склоностите и работоспособноста на глувонемите деца, се препорачуваат. Се наоѓаат тие веќе активно вклучени во животот околу себе, давајќи му се што можат да му дадат, за да се израмнат со средината во која што живеат и работат, за да станат нејни рамноправни членови. Директорот на Заводот за глувонеми во Битола посебно истакна еден проблем што се јавува во развојот и работата на овој завод. Тој напомена дека има случаи кога некои општини ги повлекуваат децата што самите ги испратиле на рехабилитација, правдајќи се дека не можат понатаму да го финансираат нивното школување, иако се работи за сума од 18.000 динари месечно, сметајќи го тука и интернатот на учениците. Така ни рече директорот и притоа остави достатно место слободно да се формулира едно прашање. Зарем на вистина денес и кај нас 18.000 динари на месец може да бидат мотив за каков и да е акт кога се работи за човекот? Да не зборуваме за тоа, дека по својата рехабилитација тој човек ќе стане несомнено користен член на својата заедница. Да,
да не зборуваме за тоа. Мила мамо, ти се јавувам да знаеш дека сум здрава и весела и дека овде во училиштето најдов многу своји другарки и другарчиња. А сега да ти опишам како изгледа овде кај нас, како учиме, како живееме и што работиме, за да не се обеспокојува за мене и да не ме мислиш. Секој утро штом ќе станеме од спање правиме утринска гимнастика. Тоа ни помага цел ден потоа да се чувствуваме бодри и свежи, за да можеме да издржиме наставата, бидејќи нашата настава е тешка, не е како во обичните редовни училишта. По утринската гимнастика секој оди во своето оделение. Децата од предучилишната возраст се сместени во детската градинка и тука тие исто така изведуваат разни вежби, што потоа ќе им олесни оделенската настава. Кога се посматраат острена, изгледа дека децата си играат и се разонодуваат како сите други деца од градинките. Но овде не е така. Дувањето на моливчиња, на книжиња, на сапуница не е игра, тоа е вежба за развивање на дишењето. Дека нам, на главонемите се да изговориме еден глас не е потребен повеќе воздух и поголем напор, а тоа треба да се вежба од најрана возраст. Децата од нашата градинка уште не знаат дека кучето се вика куче, мачето маче, а пилето пиле, затоа што не можат како своите врсници од другите градинки да чујат што се зборува околу нив и со какви имиња се нарекуваат луѓето и предметите. Тие тоа овде ќе го научат. Во нашето училиште покрај предметната настава постои практична работа. Имаме своја работилница каде што се учиме да изработуваме разни работи, да цртаме и да конструираме, за да провериме кој занат најмногу ни одговара и за кој занат најмногу сме способни. А потоа се она што ќе го изработиме го изложуваме во градот. Нашите изложби секогаш се пофалени и истакнувани, и посетителите велат дека сме способни и трудолюбиви деца. Не, сураци ни не дозволуваат да зборуваме во училиштето, бидејќи треба што подобро да се научиме да зборуваме, како останатите луѓе, за да можеме полесно да се разбереме со секого. А за да се постигне тоа, ние и нашите наставници секој ден вложуваме многу труд и напори. Може би работата во првото оделение е најмачна од сите други оделенија. Тука за една училишна година треба да се научат многу работи, за да може понатаму да се следи предметната настава. Во првото оделение ние се учиме да го разликуваме звукот на трубата од звукот на звончето или ударите на барабанчето од свирката на пишталката. Може би некому ова ќе му биде чудно, но ние не слушаме и голема радост е за нас кога ќе погодиме со кој инструментот ни сигнализира наставникот.
на гласови е вежба, што исто така ја работиме во првото одделение. Другите деца уште малечки може да речат А, О, Е или З, Б, Ф. Ние тоа не можеме да го направиме, додека овде наставниците не научат. Тие многу се мачат со нас, но затоа ние секогаш ги слушаме и почитаме, за да им ја олесниме работата. Следењето на тактот на музиката е исто така напорна работа за нас. Затоа имаме и слушалки, што ни помагаат во таа вежба. А кога ќе го успееме да го ватиме тактот, што го слушаме од плочата, во одделението настанува општа веселба. Мила мамо, така изгледа нашиот живот и школување во заводот во Битола. Но ние овде покрај работата и учењето редовно се разонодуваме, гледаме телевизија, играме шах, даваме приредби за граѓаните, одиме в град на прошетка или на кино. А еден ден, кога ќе го завршам училиштето и ќе дојдам дома, ќе то одменам и ќе бидам добра и способна девојка. Да, таа ќе биде добра и способна девојка. Ќе ги одмени родителите и еден ден ќе застане цврсто и самостојно на своите нозе, во средината каде што ќе живее и работи како нејзин користен и рамноправен член. А до тој ден, се убаво, драги ученици од заводот во Битола.